е откако ги научивме овие 14 работи за љубовта и откако се разбира го запознавте вистинскиот ред и да организираме една свадба како што стана во најавата, денес организираме училишна венчавка и тоа почнуваме како што забележувате од ресторан Каскада. А овдека сум заедно со Александар Иван од Libero Band кои ќе ми помогнат во создавањето на репертуарот на музиката. Најпрво добро дојдовте. Добро дојдовте. Фала за поканата. Сакам да ви ги честитам најпрво празниците и да така да го започнем ово издание. Како ги поминате вие празниците? Предпоставам како и секој музичар работно, меѓутоа ете каде како беше? Па, значи, пред новогодишни прослави секако имаше. Можам да кажам дека поминавме цела Источна Македонија. Претежно во клубови настапувавме и така мислам дека одлично. Беше малце напорно, бидејќи некои две недели бевме ангажирани до пред нова година, значи секој ден континуирано настапи. Но се снајдов. Нова година? Нова година, Струмица во Селект, работно, заедно, да, работно, со Сузана Гавазова, одлично поминавме. И на 1 јануари бевме таму, и уште поголема забава имаше, така. Така, значи сте прошетале и сте сработили и сте прошетале за празниците, верувам дека убаво сте ги поминале. Така, мора така. Ние да се вратиме на нашата тема, како што ви кажав и пред разговоров, училишна венчавка има, па предходно сакам да ве прашам дали некогаш воопшто сте присуствувале на ваква венчавка инспирирана од училиштето? Па, имало секакви венчавки на кои што сме присуствували, сме биле дел од забавата, така да кажам, на венчавките. Буквално кое што како си ја замислува во тие што ја прават свадбата, во која професија се пронаоѓаат и која професија ја работат, така ја организираат свадбата. Колку често најдувате на тематски венчавки организирано, се од почеток до крај во знакот на една тема, дали ќе биде тоа боја, дали одредена тема, нешто што ги подсетува на нешто, некој емотивен момент, професија или се едно битно се да е во знакот на една тема? Па се случува често, се случува моментално се почесто, затоа што повеќе сабите моментално ние сме млади, не знаеме многу како било порано, меѓутоа се почесто се обрна внимание на декорација на свадбата, на тоа како ќе изгледа и обрнува внимание да се врзат за нешто посебно, нешто што им значи, за тоа да им остане. Така, и колку сето тоа што ги врзува кон една работа се однесува и на музиката? Зависно од темата, колку се менува и репертуарот на музиката, кога сте вие во прашање? Се менува и музиката, они бараат многу често, например, кога ќе дојде уште во договорот за свадбата, они знаат стрикно што сакаат да добијат од музиката. Па, потоа има некој со кој што може да се договори, буквално да не идеме на заедничко решение, а некои па има што се премногу тврдоглави и бараат нешто посебно, кое што ние од искуство знаеме дека тоа не поминува многу добро, па потоа на свадбата излегува сосема нешто поразлично, за да ние го донесеме тоа до анак, како што сакаат тие. Така, имате ли стандарден репертуар или тоа зависи од моментот, од атмосферата, од младенците и во моментот, дали се минува репертуарот? Па, тоа е, значи, како и секоја македонска свадба, се знае почетокот на свадбата како ќе тече, буквално, значи, тие песни кои што мора да се поминат на свадбата. Потоа, ние сме таков бенд кој што работи според атмосферата и знаеме точно да оцениме кога и што треба да се отсвири за цело време биде на така високо ниво. Так, каков е вашиот репертуар? Што од прилика на повеќето венчавки според вашето искуство поминува? Па според нашето искуство ние сме спремни на секаков репертуар. Значи, имало свадби каде што 2 до 3 сата сме свирале странска музика. Да речеме, што биле странци, да речеме, млада жена, да речеме, од друга држава. Свириме секаков репертуар и немаме проблем да се ориентираме така како што ги ни кажат млади. Претежно македонски свадби, нели, повеќето македонски песни се свират, народна музика, секако забавна. Секој како ќе посакаат, они ние можеме да се прилагодиме. Сега традиционална македонска свадба се знае, пак свириме само македонска музика, забавно, евергрини. Претежно македонска музика на македонските свадби, но доколку и ни побараат нешто странско или како што е повеќе застапено држава, српска музика, забавна, народна исто. Што е позастапено на македонските свадби? Македонската музика, зборам во забавниот дел. Македонската музика или... Оно,
бараат и значи тие што прават свадба знаат да бараат стрикно. Значи и се случува и тоа каде не слушале, значи нас, каде во кој стил значи сме им се допаднале најмногу. А се случува да додат и да побараат многу често да не се свири воопшто српска музика, да речем, само македонски и странска музика. И тука значи ние можеме да одговориме баш на се, затоа што поради тие такви работи мора сите бендови во Македонија да се спремни на се и се што. Буквално. Да не се оди по шаблон, него мора да менуваш едноставно да се прилагодиш на атмосферата и на тоа што го бараат луѓето. Так, вие сте бенд кој ја прати венчатката од почетокот до крај, односно сите македонски адети, од земањето на невестата, па ако натаму зависи некаде има земање на кумот и така натаму. Ги следите сите обичаи од почеток до крај и би сакала да прашам од ваша гледна точка колку обичаите се негуваат сега во Македонија? Па, се негуваат, меѓутоа, многу често, оние основните што се нема, значи кај младоженецот потоа паѓање кај невестата, таму кај младоженецот се пречекува кумот, не се оди по кумот, да речеме најчесто. А кај невестата се оние кои ќе дојде младоженецот, не знам, барање на невестата со туркање на врата, потоа кршење погача, основни адети. Меѓутоа се случува на некои свадби да има кои што, да речам, јас затоа што најчесто одам по невеста да прв пат ги гледаме некои гледати дека тоа веројатно во другите градови или во Скопје? Не, и во Скопје се случува тоа, во Скопје, меѓутоа не знам, се дојде ни од некој друг град. Тука и сака да го негуваат тоа, што е многу ворец. Ќе одвоиш ли некој таков интересен што ние не го светјаваме често на венчавката, меѓутоа ете се случува некогаш, да се запознаеме со нов обичен? Сега точно не знам дали ќе ни текне. Имало случаи, мене ми беше многу чудно кога свекрвата, кога излезе невестата, свекрвата заигра ора, прва, и носеше некоја брашно со нези. И цело време она тоа го истураше како за некоја среќа да имаат. И тој беше прв пат го видов јас тоа на свадба. Може би другите постарети музичари тоа веќе го виделе, меѓутоа мене ми беше чудно затоа што трансфирале многу свадби, а тоа не сум го сретнал како обичај. Сум слушнала за такво нешто поврзано со невестата, ама ова ете малку го прилагодиле да не биде уштета на невестата. Беа од некој западен дел од Македонија, скоро сите на свадбата, имаа некои такви песни бара, некои од тој дел, каде што играа на некој посебен начин, кој што не беше познат, кој што да речеме во Скопје, некои не знаат тие чекори да ги одиграат. Патувате често и по настапи, и по венчавки, верувам дека сте поминали низ многу градови венчавки, каде се обичаите најзастапени во Скопје или во другите градови, каде повеќе се негова традицијата? Во другите градови, ја ви кажам, многу повеќе се негова. Некако во Скопје има, значи, моменти каде што свадбите се или премногу градски, што викаме ние, значи буквално нема ни одење да по невеста, туку буквално ти кажува само дојди во ресторан, па да, американски да, стил. Да, некој нешто така, а од другите градови мислам дека многу повеќе се почитува традицијата. Што и правилно би рекол. Сега се скокна малку од темава свадби и би сакала да поразговараме малку за вашиот нов спот. Нашите гледачи имаат можност да го гледаат на нашата Sky Selection Top листа, тоа би сакала да го прашам нешто како помина снимањето, како е примен спотот веќе еден месец има откако е. Не, па нема ни еден, мислам дека 3 недели прилика. Како реагира публиката? Сега за сега одлично, покрај тоа што многу нема и кај да се промовира македонска музика, не лееве кај вас. А Skynet, значи, спотот помина одлично, го снимавме на 3 локации, се снимаше во Холивин, се снимаше на врвот од City Mall зградата и се снимаше во код 212, како што е спроти соборно. Снимањето беше одлично, спогот го снимаше Бојан Бобо Стефановски, многу ни помине и он, не помогна и он околу режијата на спогот, мислам режијата беше наша, но он додаде многу работи кои што ги склопи, не знам, некако чудно и ми се допадна тоа. Така, се помина убаво, оставаме на вас да видиме да кажете како ќе биде гледано. Сега за сега на YouTube има одлична гледаност со поглед на тоа што се поминаат 3 недели, нели? Така ќе видиме како ќе биде понатаму.
Така што понатаму, има ли планови веќе некои нови за некои нови проекти? Има, многу има. Моментално работиме на еден голем проект кој што чекаме малку да се одмориме од свирките, колку ќе можеме да се одмориме. И ќе започнеме со некои снимања со македонски староградски песни и некои македонски евергрини кои што ќе бидат поканети многу пејачи од македонската естрада, што народни пејачи, што забавно што пеат, каде што ние ќе ги пратиме. Има и нешто некои нови песни кои што чекаме да видиме која ќе ни се топане за да снимиме. Така да се надевам дека набрзо ќе има многу ново. Така, значи, како летен хит, бидејќи сите три спота до сега ни беа во зима снимени. И некако измрзнавме. Кажавме лето ќе биде. Да, мора во лето уште една песна. Така, значи ќе ве очекуваме. Нема одмор за вас, музичарите, после напорните празници, уште понапорно и ве очекуваме наскоро. Со вас ќе најавам и наредната тема. Кога видел на вистата, избегал и побарал развод, слушувал ли некога што на некоја стадба ви да отидете и да нема невеста, да нема младоженец или нешто слично? Сега за сега не се случи на една свадба, ќе ти текни на тебе, не се сеќам точно каде беше, да започне свадбата, да се одигра првото танго. И ние започнавме со свирење, бара строго да се оди по оние адети за невестата, за младоженецот, кумо, да, со сите посветени песни. И се свири прво за невестата, невестата го поведе орот, нормално, потоа ние го повикавме на младоженецот да дојде, а младоженецот го немаше. И застана тебе. Да, вам поткале. Да. И после тоа се го скоро на пола свадба, значи до првиот дел дојде младоженецот, он му текнало дека заборавил некоја ташниче каде што му стоело внатре, не знам, пари, документи и така работа. Буквално он исчезна од свадбата. Без да кажа што и како, без да почека малку да види како ќе се одима, да. И кога дојде денашки, онака се смее, сите го гледа. Па добро, имао работа, тоа е тоа. Мора да зема работа, да. Нема врска што има, да, сега свадба било. Да, си прославил, не да, они си се веселеа, он сега. Може не сакал човека. Тоа е интересна анекдота во секој случај. Да, беше. Нема да прејде во практика на македонските младоженци. Ке видиме, до сега тоа беше единствено и беше онака, дури помислихме да не стварно се скарале, нешто се случило. Затоа што он не ни кажал на другите. Не се откажува свадба, продолжува невестата да се весели супер. Чим се врати невестата да издржа? Да, она... Како реагираше невестата на неговото сусе? Како ненормално, како ми кажал на нејзе дека ќе оди, она му одобрила, а никој друг не знае, се знам дека се вртеа кумот како каде, може не си теа прашуваат, не за она вико отиде. Кај отиде, као зашто отиде, каде е, што е, ти спана малку така нејасно што се случува. Интересна беше, во секој случај. Да, да. Ви благодарам многу и за интересната анекдота што ни ја раскажавте, што споделивте со нас интересен разговор. Ви благодарам и на одвоеното време и на учеството во план за среќа. Благодариме на поканата и ние си поминавме супер, мислам. Се видиме во некоја следна прилика. Секако, ви благодарам уште еднаш. А ние, драги мои, како што веќе најави со вас поделувам на уште една интересна приказна. Ја видел невестата и побарал развод. Значи, овој пат не било по вина на младоженецот да ја слушнем приказната.